Распеано и разиграно, учениците и вработените во основното училиште Раде Кратовче го одбележаа патрониот празник. По повод 71 годишнината од загинувањето на кочанскиот првоборец, во Центарот за култура беше подготвена свечена програма на која учествуваа поголем број ученици од различна возраст. Присутните родители и граѓани кои ја исполнија салата на центарот беа задоволни од тоа што го видоа, а задоволство искажаа и од раководството на училиштето. Имаше богата програма која ја организираа моите колеги, наставниците и учениците, прекрасни некаде околу 14-15 точки. Сите сме задоволни, учениците, моите колеги, сите присутни. Како почесен гостин на свеченоста присуствуваше и Николајчо Николов, менаџер на рудникот Бучи Модрадовиш, кој во знак на благодарност на вработените во Раде Кратовче им врачи плакета. Причината за неговото присуство беше тоа што тој во ова училиште го завршил своето основно образование, а денес е раководител на една од најуспешните компании во Македонија. Како признание за долгогодишниот придонес во напредувањето на образовниот процес во изминатите години, на пензионираните наставници кои работеле во ова училиште им беа доделени благодарници. Одбележувањето на 71 годишнината од смртта на патронот на образовната институција продолжува в недела со положување свежо цвеќе на неговата биста пред училишната зграда, како и во паркот на револуцијата.